Не станува збор за вето, туку за неусвојување на преговарачката рамка. Така официјална Софија го нарекува вчерашниот потег на министерскиот состанок на членките на ЕУ, на кој го попречи усвојувањето на рамката за земјава, без што не може да се отворат преговорите за членство. Аргументите на Бугарија се дека нејзините предлози за тоа што треба да содржи предлог преговарачката рамка, германското претседателство не ги ставило на разгледување. Шефицата на бугарската дипломатија, која денеска се сретна со специјалниот претставник на македонската влада, вели дека не може да има согласност сѐ додека трае, како што ја нарече, антибугарска кампања во Северна Македонија. Да искаш да станеш член на едно семејство означава Да сакаш да станеш член на едно семејство, значи да бидеш пријател со членовите на тоа семејство. Апсурдно е ако сакаш да се зачлениш, единствената задача ти биде да дискредитираш друг член на тоа семејство. Целта на проширувањето е Унијата да ја направи посилна, а не послаба преку решавање на отворените прашања. Ве уверувам дека ние сме подготвени, целата влада, навистина да работиме, зашто договорот е многу повеќе од само историја, иако таа е еден од најважните аспекти на договорот, за да најдеме решение за таа насобрана недоверба и заедно и вистински да бидеме членови на тоа семејство. Владо Бучковски, кој од денеска е во Софија на серија средби со државниот врв, бара фокус на иднината, а не на минатото. Се согласивме дека во периодот кој претстои, време е многу повеќе да се фалиме со сработеното, со дела, отколку со празни зборови. И мојата задача ќе биде како човек кој ќе биде задолжен за координација во исполнувањето на договорот, но не во делот на историјата. Историјата, заедничката историја, не може да ја промениме нити јас, нити госпоѓа Захариева. Но можеме да ги промениме работите во делот на инфраструктурата, заедничките капитални проекти, посилната соработка во образованието и науката, посилната соработка во културата. Бучковски се ограничи само на изјава, додека Захариева, откако тој замина, продолжи да дава одговори со веќе познатите тези. Тврдењето че Българија оспорува Тврдењата дека Бугарија го оспорува идентитетот не само што се манипулација, туку се целосно неточни. Државите не признаваат националност или народ или јазици, тие признаваат држави. Од друга страна, како што ние ја признаваме реалноста, нашиот проблем е што тие ја градат националноста на антибугарска основа. Премиерот Заев во своето обраќање за ситуацијата по вчерашниот министерски состанок, потегот на Бугарија го нарече вето, геостратешка грешка и навреда за народот. Ставот на Бугарија е целосно ирационален и навредлив за македонците и за целиот наш народ. Во 21. век не е европски, ниту демократски да му кажете на друг како да се чувствува, како да се самоопределува. Не е европски да му ја пишувате историјата на друг народ. Ние одбивме да преговараме за работи за кои не смее ни да се разговара. Преговори со Европската Унија да, но не по цена на ревизија на македонскиот идентитет. Не под услови кои сега ги наметнува Бугарија. Алтернатива според лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Заев и владата да паднат. Доста беше загуби и тргување со идентитетот, изјави денеска Христијан Мицкоски. Премиерот одговори дека и покрај неуспехот поради бугарското вето, нема да дозволи ни нов, ни стар груевизам како оној после ветото од Букурешт во 2008 година. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Во Северна Македонија.